По три недели се враќа европскиот ракомет на сцена. Еврофан Перистер гостува во Грција против изненадувањето во групата и сезоната АЕК. Како се подготвувате и ваши очекувања? Добро, како што кажавте, убаво изненадување на сезоната. Мислам, ние ги познававме како тим и пред почетокот на сезоната, знаевме дека се квалитетен тим, но стварно покажаа добри резултати во првите две кола, но не смее тоа да не заплашува или нешто, напротив, тоа ни дава поголем мотив. Се спремаме, ги анализираме и едноставно одиме на победа во Атина. Кои се силните страни на АЕК, една екипа која што за Европа е непознаница, но не и за Еврофан Пелистер, бидејќи два пати во последните три години играше турнирски натпревари со грчкиот тим? Па добро, имаат и доста и нови играчи. Со тоа што го гледавме, играат доста брз, доста модерен ракомет, ризикуваат, не играат калкулирано. Сакаат да играат, имаат, мислам дека нивната најголема предност е стварно што изгледаат многу сплотено на теренот, дека стварно се гледа дека се една екипа, но како што реков, сите тие карактеристики на нас ни даваат само поголем мотив да докажеме дека сме подобри од нив и да ги победиме.